Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Ниската доверба во институциите е аларм за власта. Поразителни бројки, најниска доверба досега покажува последното истражување на јавното мислење во анкетата на Евротинк. Граѓаните покажале дека најмалку веруваат во судството и во институциите кои што се на првата линија за спречување со корупцијата и криминалот. Во обвинителството само 7%, а во судството 6%. И ваквите бројки не се само перцепција. Зад овие резултати се кријат конкретни индикатори и состојби за кои директно е виновна власта на СДС и ДУИ. Да потсетиме на скандалозниот избор за првиот човек на јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Предлагањето на политички кадри за членови на Уставниот суд, именувањето на несоодветни кадри и партиски членови за претседатели на Судски совет, изјавите за постоење на политички притисоци врз членови на Судски совет, безброј нерешени судски случаи, уште 1000 други конструирани и политички мотивирани процеси и, најстрашно, криминал и корупција во првите редови на оние кои треба да обезбедат владеење на правото. Почитувани граѓани, ова се конкретни примери кои се резултат на политичките интереси на власта комплетно да го партизира судството и обвинителството. На прашањето „Што мислите како институциите ја водат борбата со корупцијата?“, 71% сметаат дека институциите потполно лошо ја водат борбата. Фрапира фактот што испитаниците имаат негативно мислење и за Државната комисија за спречување и борба против корупцијата, каде 70% велат дека воопшто немаат доверба во оваа институција. Понатаму, со само 1% пониска недоверба од Државната комисија за спречување на корупцијата е владата, со 69% од испитаниците кои велат дека воопшто не ѝ веруваат на оваа влада. Оваа неспособна и криминална власт го урна правниот поредок, ја зароби правната држава и го поларизираше општеството во целост. Никој повеќе не верува во подобра иднина со оваа власт. Затоа, време е за промени, време е да си заминат. Благодарам.